Одевме по селата, пеевме македонски песни, во нашата села македонска карвава сварба се играше. Во Дъмбени се беше представена една од најважните представи македонски, крво македонска свадба. Е игра 45-та година, е игра дъмбенци. Тука море секоја неделя да имаше свадба. Борби. Напаѓа партизаните возовите, ки плачка и овие германците, тоа да германците. Камионите што ќе вара исто така, значи му и горевне. Значи правевне и самботажи, и ваму мини поставувавне тоа време и многу. Една битка беше де доме 5 метра едно со германците. Ама на спаса, ние се фориме на реката и тие не можеме најде там. И оттепаме два германци. Толку помне како денес. Каде да се ранеше, од селото наше го носе и ги носаме во Албанија. И колку отепани имаме, колку умрени, една колку собата. Ископано, дупка кај гробишчата и ноќе ние што работавме во болница. Да не биде селјаните да не знаат. Као курир одев и на Каракамен, и на Каймачево. Беше Павлите Раковчето, беше доста познат. Јас често бев кај нив у таа македонска, овај македонски батальон. Се напаѓаше Мухаремхам. Имаше еден теснец, острово Владо воден, а тука беше Каймакчалан и Каракамен. На тој теснец врвеше пругата Солон Лерин Битола, тука врвеше исто џадето, патот, главниот пат. И тука стално возовите беа нападнати. Партизаните стално тука воде. Често доваѓа и некои единици од тука, од Вардарска Македонија, доваѓаат, а видат некој зорт, они преминува кај Пајак, кај Мачалан, така на тие места. Евреите кога беа депортирани, проваѓа кроз нашето село, кој бара корка леп да им се дава, дава скапоценности, само да им се даде. Паметам, имавме една природна чешма, много вода течеше, покрај бразата имаше една трева, много гадно мирисаше, и изгладнати евреите, таа целата трева се симна, мислам, по едни колички така возија, за да ја јадат. Еден ден, вика, другари, сите надвор во строј. Што се случва сега? Надвор, вика, нешто изненадување има. Излеговме надвор од касарната, гледаме маси во пи, огромни, големи, многу маси. На масите све и свашто имаше. Слуткиши, маткиши, ја не знам све што имаше. И едно десетина души, мъж, жени, некои дечиња, ги гледаме туку усред. Што е сега работата? Се построевме сите, застанаха мирно, мирно и почна да зборат овие. Да ни се захвалуват на партизаните, на нас сите. Ние сме, вика, евреи. Благодарение на вас што ние колку толку останавме живи. Другите наши брајка сите се испратени, вика, во логорите, сите се уништени, вика, не знаеме кој, што е, кај и како. Тие беа евреи, доста еден говор, да плаче тој беше. Е, сега, секој, колку сака, колку може и што сака не пијаде. Инглес, овај по име бил командант, односно капетан на овај армијата, на овај енглеска армија, повеќе од месец дена,
а и со него заедно, откако не ни обучи со тие сите, значи, експлозивни средства од мини, оле, динамит, разни експлозни работи, едно друго све, и заедно учествувахме во диверзии, рушени мостови, железници, пруги, бункери, германците, германците беа окопени и така натаму. Через четврта, значи, пилотот од Англија, Джек, го собрија германец авионот на Пајет и тој го донесеа у нашата куќа. Тука ногата беше ранета, ногата, го дочекаме, го отпремениме, го испратиме во Лерени, на отпор на југословенските. Тако и си отиде кој. И цел народ беше за Елас. Немаше човек, дали бе грци, дали бе македонци, сите беме за Елас. За ослободенето, за ЕМ, за тоа, сите беме на многу редко да најде човек што не беше тоа. Меѓу тоа англичаните и нашето раководство, комунистичката партија грчка тога, не беше чиста. Тие уште со англичаните не беа чисти тоа. Е така. Подпишаја на варки за договорот, и Грција подпадна под англиска зона. И тие направија све што да не можат да дојдат на власт. И го донекоја царот без да гласа народот. Така да почна разделување на селото, не учествува цело село во организацијата, например, Елас, зборим се за Еластово. Така да они саделя. Ако и за да браниме на грчката такво, прифаќаќи. Ако сне за македонство, не са, вие бугари сте, значи. Ако беше способен македонец, не му даве чин. 45-та година дошле грчки војски и британски војски составени од индици и од арапи, го заобиколиле селото, ги викнале сите мажи во училиштето, да им држат кобајаги говор, и сите што дошле, сите ги затворили и ги осудили на постои една година затвор. Тие што беа со Елас, англичаните даве по 3 лири на човек, што беа со Едес, а на нас не ни даве. Ние што беаме со Елас, не ни дадува ништо иш. Многу редко, на многу редко така тоа. А тие што беа со Едес, секој човек земаше по 3 лири, Башка му платја, ако и беше изгорена куќата, му го платја все. Кога превзема организацијата Елас, сите тие што бе, од Маји, од Једес, од ова ПАО, сите овие, сите бе затворени, тие што праве злочинство во селата, бе позатворите. А кога дојде ова новата власт, англиската, тие ги ослободија и тие почне наново по селата да дивеат. Исто да шо праве порано и тога да прават. И затоа ние моравме да го организираме народот. На тие единици останахме до крај на војната, значи до 45-та година, кога, како што ако знаете вие, нели, ние го предадохме оружјето, нели, па дојда овие кои ние ги гонихме со помош на англичаните, ни прогона сите нас и ние мораме да побегнеме, кој во затвор, кој убиени, а ние успееме да се префрлиме во тогаш во Југославија и тука да се спасиме. Ама уште толку повеќе судовите во Волерин има осудено на смрт граѓани. Не знае кај се уште ова. А во Костур, уште 45-та, Христина Пупти, секретарката мене што ме организира, што беше на партија, жена, учителка и многу добро знаеше македонски јазик, прва е стреля во Костур. Се крве ми е фатија со 3 деца, е за некоје во затвор. И дури 8 години, кога иде, шо има рак, кога даде амнестија, тоа е пуштија. Шо не ставаше во Грција? Грците се, шо се случува со нас? Отпочна сега да вршат притисок на нашите македонски бригади, што бе. На Воденски батальон, на Лерински, на Костур и така на тоа. Да, ние го предадеме оружјето, да се вмешаме со грчките бригади заедно.
Затоа што они за време на војната вика, комуниста партија вика, на Грција викаше вака, по ослободувањето македонскиот народ ќе си добие своите права, ќе имате право на религија, на школи, тирекаме речи и така натаму. Меѓутоа, колку се ближе крајот, они веќе почнат да се дистанцират от тоа. Нашиот воденски батальон требаше да биде разоружан. Разбира нашите што се случва, една вечер, префарлуваме, се разбира, пошто македонски бригади идеа и во кај нас, во Егејска Македонија, за време на истата војна, нали? За сите беше иста, нашите офицери, команданти, керамичијот и рекомеричи, тие главните, беа у контакт со овие партизани тука од Вардарска Македонија. Кога требаше ние да одиме да нападниме кај Желево се вика, еден мој одред да ги нападниме јербанците, а позади нас дојде еден грчки одред, нам да не нападни. И ние се повлековме. И кога на Гоче му рекоа дека вие, вашиот одред треба да оди во Стара Грција, Гоче рече не, и тогаш рече да се повлекаме. И ние се повлековме. Се повлековме и преку ова и јас дојдовме тука во Витола и тогаш на 18-ти беше формиран првата ударна бригада на Македонија под Грција, така се викаше. О, тука Витола. Дојдеме нашиот батальон, воденски батальон, дојде у Битола. Лерински батальон исто така се префрли, дојде у Битола. Костурски батальон се префрли и тука се формира прва ударна бригада од Егејска Македонија. Абе, со Елас, што да кажам, брат ми се формира бригадата на егејците. Беше политичен комисар брат ми, Манго Вангел, на таа бригада. И таа се формира, и таа се формира тука, се бореја на гости вари и Струга, дека беја там Дебар, со балистите. На вториот конгрес на НОМС, бевме учествуваме ние 12 души тука на конгресот во Скопје, учествуваме, после таму отидовме во против балистите во Тетовско, Гостиварско, таму, сите тие села таму ги имам барано. А нашиот батальон се наоѓаше во село Врапчиште. От тук се отидохме ние во селото Врапчиште, во четите. Јас бе во втора чета, втори батальон и така натаму. Зима, многу зима, кога не видува тие селаните од Врапчиште, македонци, да те гушкат, да те бацуват спасители, тоа никога не го заборава. Шиптарите вика, довајја тука со фенер, ти запалива свеќа, дава на свекарот, пред свекарот да си лува керката, на помладиот син или што ти знам, млади жени да си луват, вика, да гледаш, а да не можеш ништо да му направиш, вика. Ето, тоа ни прави шиптарите, вика. Таа бригада стигна до тоа, до Тетово и до Дебар, на балисите и чистеше тоа.